По концертите во Литванија и повторно во Германија, Симон Трпчески и Македонисимо ќе одржат концерт на 26 август во село Секирник, општина Босилово, Струмица, родното место на мајката на Трпчески. Концертот во Секирник ќе биде организиран на отворено и ќе биде со слободен влез за сите заинтересирани љубители на Симон Трпчески и проектот Македонисимо. Како што минатата година ја стартувавме македонската турнија Македонисимо 2022 со организацијски исклучително предизвикувачкиот концерт во село Збажди Струга, родното место на таткото на Симон, на 1000 метри надморска висина на планината Караорман. Така оваа година со овој исто така не секојдневен концерт ја стартуваме балканската турнеја на Македонисимо, што ќе трае до октомври и ќе ги вклучи настапите во Хрватска, Србија, Словенија, Црна Гора, Романија, велат од Култур Оп. Македонисимо представува спој на македонската народна музика со джезот и класичната музика, сплет од 23 номери, најмногу ора и по некоја песна. Трпчески го создаде во соработка со композиторот Панде Шахов, а се изведува со Александар Краповски, виолина, Александар Сомов, виолончело, Хиден Мамудов, кларинет, саксофон и кавал, и Владко Нушев, удиралки. Овој проект ја имаше својата светска премиера на 18 мај 2017 година на фестивалот во Германија. Проектот вклучува квинтет, камерен поглед на нашата музика, кој вклучува пијано, виолина, виолончело, кларинет, саксофон, кавал и удиралки. Успешно беше представен во неколку земји, вклучувајќи ги Франција, Германија, Црна Гора, Полска, Романија, Србија, Словенија, Холандија, Обединетото кралство и Јужна Кореја, каде што се емитуваше директно на YouTube.